Три државни институции во Велес ќе добијат директори избрани преку јавен оглас. Според повикот кој го објави владата, се бара директор на театарот, управител за фабриката Колска и раководител на подрачното одделение на акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор. Во образложението на јавниот оглас се вели дека ваквиот начин на избор не е законска обврска на владата, но целта била да се даде шанса на повеќе способни луѓе. Инаку право да учествуваат на повикот за избор на раководни луѓе во државните институции имаат и сегашните директори. Според владиниот оглас се бара директор на Националната установа Центар за култура Јордан Хаджи Константинов Джинот, оти мандатот на сегашниот истекува на крајот од годинава. Според критериумите, потребно е кандидатот да има факултетска диплома и најмалку 5-годишно работно искуство со раководење и реализација на проекти од областта на културата. Управител се бара и за Друштвото Фабрика за шински возила Велес. Мандатот на сегашниот истекува во август. И за оваа позиција се бара високо образование и работно искуство од 5 години. Владата преку оглас бара и раководител на подрачното одделение на акционерското друштво за стопанисување со стамбени деловен простор. Овде, избраниот кандидат веднаш ќе ја добие раководната функција. Заинтересираните кандидати имаат рок од 2 недели да конкурираат за директорските места. На крајот од месецов истекува рокот за доставување документи. Се зголемува бројот на обучени велешани за спасители на вода. Викендов 29-мина го поминаа практичниот дел, иако утре ја положат теоријата, тогаш ќе се стекна со титулата спасител. Организатор на курсот беше Црвениот крст. Инструкторите се многу задоволни. Од пријавените 35, дури 29, одговориле позитивно на тестирањето. Располагаме со бројка од 29 кандидати кои, морам да кажам, дека успешно ја завршија денешната задача. Како и изминатите неколку денови. Имавме тежок период, каде што и предпладне и попладне се среќававме со... имавме контакт со водата. Во изминатиот период новите спасители ги научија или доусовршија техниките за спасување, безбедност на вода, нуркање и пливање. Се надеваат дека наскоро ќе бидат ангажирани за безбедност на капалиштата во Велешко. Ние продолжуваме и понатаму да се дружиме, продолжуваме и понатаму да се да ги учиме техниките, да ги учиме новите правила кои што ќе испанат и со нашите инструктори да ги совладаме и отворените капалишта, не само да запреме на затворени капалишта. Курсот за спасители на вода се организираше по програмата од Европската федерација за спасување на вода. Тимот на контролори, кои беа во Велес, вела дека се е според меѓународни стандарди. Имаа пофални зборови за учесниците, но и за инструкторите. Во Велес традиционално веќе 15 години се одржуваат курсеви за спасување на вода од затворен тип, значи на базени. Ние денеска присуствуваме на практичниот дел од полагањето и сум многу задоволен пред се од желбата на децата што имаат за станат спасители. Од Црвениот крст вела дека новите спасители ќе бидат дел од единицата за одговор при катастрофи и од регионалниот центар за безбедност на вода на отворени и затворени капалишта. Зоран Петрушевски од Стариград е удавениот кој во петокот попладне беше пронајден во Вардар. Идентитетот е потврден со обдукција на судска медицина. Се уште нема информации дали се работи за самоубиство или пак на телото имало знаци на насилство. Јавниот обвинител Славица Темелковски во телефонски разговор за Канал 21 вели дека повеќе детали за случајот ќе има откако ќе се изготви целосниот извештај од обдукцијскиот наод. Инаку во петокот попладне беше извлечено телото во распаѓање кај местноста Јаниташ. Во извлекувањето на лешот учествувала и територијалната противпожарна единица. Инаку 54-годишниот Зоран бил пријавен за исчезнат на крајот од април. Во водите на Вардар се бара и телото на уште еден исчезнат,
На почетокот на неделава, велешанец на возраст од 70 години бил забележан како паднал во реката кај малото мовче. Според изјави на очевидци, човекот стоел на кеот и фрлал смет во реката пошто се занишал и паднал. Веќе неколку денови се трага по него. Инаку, скоро 2 месеца за исчезнат во Велес се води и 46-годишниот Ганчо Симсаров. Последен пат од својот дом излегол на 17 април. Бил облечен во црна јакна, сини фармерки и патики. Роднините и полицијата апелираат доколку некој го забележи да пријави во полиција или на телефонот 076-563-440. Од ноќеска на полнок бензините со нова повисока цена поскапуваат за половина денар, додека дизелот останува на истата цена. Малопродажната цена на Евросуперот БС95 од ноќеска ќе чини 81 денар за литар. Евросуперот БС98 ќе се продава за 82,5 денари за литар. Малопродажните цени на евродизелот и екстра лесното масло за домакинство остануваат исти. Евродизелот ќе се точи за 68 денари за литар, а екстра лесното масло за 57 денари за литар. Малопродажната цена на мазуто се зголемува за 0,235 денари по килограм и ќе изнесува 41,87 денари. Со оваа одлука на регулаторната комисија се врши зголемување на рафинериските и малопродажните цени на нафтените деривати за 0,44%. Инаку, зголемувањето на цените се должи на промената на цената на суровата нафта и курсот на денарот во однос на доларот. Многу идеи, но без начин за реализација. Младите во Велес повикуваат на помош. Неколку младински организации во градот одлучија да им помогнат. Ќе формираат локален младински совет кој ќе им помогне на младите да ги реализираат своите идеи, кои пред се се однесуваат на збогатување на животот воопшто и креативно пополнување на слободното време. Со формирање на Младинскиот совет, младите пред се ќе добиат поддршка од локалните власти, која е необходна за реализација на секоја активност која потекнува токму од нив. Поддршка на ваквата идеја дадоа голем број организации во кои младите членуваат. Тоа ги здруживме сите организации кои што ги има во Велес, со цел младите да се здружат, да ги истакнат своите приоритети и да се покрене нивно реализирање, со цел да може младите да се здружат и да ги остваруваат своите цели. Голем број средношколци изминати в период ја следаа работата на Обштинскиот совет. Од иницијативниот одбор за формирање нова тело велат дека тоа било еден вид обука за настап и промоција на идеи. Ваков вид на локален младински совет има создадено и во другите градови. Ова е дел од проектот кој што беше од страна на Европската унија. Така да ние имаме соработка со Обштината. Наидовме на нивна соработка, така да тие требаше да бидат денеска тука присутни, но поради одредени нивни обавези не можеа да бидат тука, инаку имаме да соработка со нив и тие се наши поддржувачи, така да би требало во иднина да се создаде тој локален младински совет, каде што младите би се собирале и ги искажувале своите работи за Велес. Организаторите ги повикаа сите млади во градот да се вклучат во проектот и да ги презентираат своите идеи и на тој начин да го направат својот град подобро место за живење. Инаку, настанот кој денеска се одржа во Младинскиот парк е дел од проектот Развој на локално младинско учество и локални младински политики. Го финансира Европската унија, а го води Младинскиот образовен форум и Центар за меѓукултурен диалог. Со проекција на филмот Елегија за тебе Викендов завршија Раценовите средби. Годинава се одржаа по 51 пат. Во саботата вечерта се затвори поетската манифестација. Предходно кај спомен Костурницата, македонските поети ја засадија Раценовата шума. Централната манифестација на годинешните средби посветени на поетот и револуционера Рацен се одржа во петокот во Младинскиот парк. Годинава Раценовите средби се одбележуваа во знакот на 75 годишнината од издавањето на Раценовата стихозбирка Бели мугри. Годинешниот беседник на манифестацијата смета дека Бели мугри е врвен дострел на Раценовото творештво и таа го отворила патот на современата македонска литература. Насловот на стихозбирката е символичен. Пейсаж кој е посакуван од работниците, аргатите и сите експлоатирани луѓе, зашто како што пее Рацин. Има в темнината нешто живо пак да свети.
Има болка на душата, има души на ранети. Болка боли, болка гори, болка пече, душа мори. А болката, кога свети, тешко, тешко, тешко клети. На отварањето на годинешните Рацинови средби им предходеа ни за настани. Во петокот се промовираше електронска едиција на сите добитници на наградата Рациново признание. Во попладневните часови пак на различни локации во градот се одржуваше процесија за Рацин. Таа заврши во Младинскиот парк, каде свечено се отвори поетската манифестација. 51-те Рацинови средби беа предизвик за сите нас како велешани, но и за организационниот одбор. Да ги направиме поинакви од досегашните, да дадеме нешто ново, да им дадеме нова димензија и да ги доближиме пред се за оние за кои што се наменети оваа година, за младите. А интересот што го покажаа младите ни дава дополнителна сигурност дека Рацин ќе живее уште многу, многу генерации. Во името на градот на Рацин, чест ми е што можам да ги поздравам нашите пријатели од Република Хрватска, на кои ми ја посветуваме оваа вечер, затоа што врските што ги создаде Рацин со оваа земја од ден на ден стануваа се посврсти. На централниот настан се доделија и наградите од годинешната поетска манифестација. Паскал Гилевски го доби Рациновото признание, додека почесното и припадна на Тања Ступар за ширење на македонскиот јазик во Босна и Херцеговина. Овој роман е еден вид реквием за моите родители. Од Костурското село Сетома, кој големата драма на граѓанската војна во Грција, заедно со илјадници други и стосубеници, сурово ги откорна од древните дедовски огништа, од нивните скромни нивички и од своите најблиски. И цели 40 години на расстојани од само 200 километри не можеле, или поточно речено, не им било дозволено од грчките власти да си го видат родниот крај. По будуќности ќе настојате да... Во еднина ќе настојувам врската меѓу Македонија и Босна и Херцеговина да биде уште подлабока, поголема и подобра. Мислам дека поезијата е најубавиот начин да се поврземе и на најубавиот начин да разговараме едни со други. Инаку целата манифестација годинава се одвиваше под мотото 1000 свети за Рацин.